Сака некој да гради 50 стана или 100 стана, тоа е добро. Ако сака да инвестира свој капитал или да земи кредит од банка, ако може да добие, некоја фирма, приватен инвеститор и така натаму, но ако ќе оди таму, астрономски суми на тие градежни дозволи и све што е би требало да ги намалиме комуналиите. Се разбира да ги намалиме, бидејќи тоа е нешто што треба, секој треба да има свој стан или куќа по можност. Друга работа, зошто? Затоа што тука има неконтролирано зголемување на цените. Ние повеќето од овие материјали ги увезуваме. Ние немаме фабрики за производство на челик, цевки, примери, ако имаме, имаме нешто малце. Ние немаме фабрики масовно да произведува квалитетни тули и така натаму, цемент, и имаме, ама не е тоа доволно. И ние сме усмерени на увоз, цените одат горе, трговците се богатат, ние се осиромашуваме. За ова да се случи, да се намалат цените, јас предлагам, и како демократи и демократи, ние мораме државата да отвори државна фирма. Може пак да биде партнерство со приватни инвеститори, наши домашни или странски. Да отвори фирма, која фирма ќе биде непрофитабилна, луѓето ќе заработуваат добри пари, ќе вработиме 2, 3, 4 илјади луѓе и ќе градат станови, ќе градат куќи.